Струмичката библиотека доби два мурали. Познатите ликовни уметници Иване Косторанов и Никола Пијанманов својата уметност ја втиснаа во ѕидот на библиотеката на градското корзо. Делата ќе бидат откриени вечерва, со што ќе се отвори летниот фестивал Струмица Опен. Косторанов вели дека муралот е подарок за неговите сограѓани. Па, идејата за муралот беше да се направат дела кои на некој начин ќе, и нивната функција е да се доближи уметноста до сите граѓани на општината и да допре до секој од нив. Сведоци сме дека во последно време сѐ помалку луѓе одат на изложби, одат на промоции на книги. Сакаме тоа да го промениме. Се надевам дека ова ќе биде еден мал чекор кон тоа. Десетдневна културно-забавна програма е предвидена за шестиот по ред фестивал кој што се одржува на повеќе локации во градот. Организаторите велат дека настаните се прилагодени да внесат свежина и раздвиженост во летниот период, привлекувајќи публика од различна возраст и со различни вкусови. Започнува шестото издание на Струмица Опен Фестивал. На оваа денешна средба со дел од учесниците и организаторите констатиравме дека сѐ е подготвено за еден успешен старт и успешна реализација на сите предвидени активности за овој фестивал. Почнувајќи од денес, а завршувајќи на 13 август, на шест отворени сцени ќе се случат 20 убави настани, настани со кои се надеваме дека ќе допреме до сите генерации, ќе ги погодиме сите вкусови. Буквално 11 дена Струмица ќе пулсира во духот на културата, музиката и забавата. Фамилија, почнуваме од утре, само што имавме настан сите заедничко овде, ја поделивме нашата енергија. Со сите, за сите сакам да ве поканам на Струмица Open Fest. Имаме 11 дена, многу настани. Мојот утре вечер во амфитеатарот во 9, ќе имаме италијанска вечер, акустичен концерт. Ќе биде, како да ви го објаснам, лесно, интересно, информативно, провокативно, кратко и слатко, водено на струмички, пеено на италијански. Струмица Опен Фестивал го организира Здружението Културно-забавен живот, а финансиите се обезбедени од Општина Струмица и од спонзорства.